Очигледно е колку малку треба граѓаните да го видат недомакинското работење на владата предводена од СДСМ. Граѓаните, дури 40 до 50% од цената по литар гориво во Македонија ја плаќаат да оди во државниот буџет, или во просек околу 20 до 24 денари по литар гориво завршуваат во државниот буџет. И додека државниот буџет е празен, власта се обидува да го наполни преку акцизите и давачките на граѓаните, а во исто време не може да одолее на скапите лешници, бадеми, индиски ореви и кафиња. Замислете, додека буџетот е празен, дел од граѓаните преживуваат со само еден леб дневно, а владата на СДСМ нарачува половина тон апетисани и над 3 тони кафиња. Тоа се 25.000 кафиња дневно и над 2 килограми апетисани дневно. Ова е поигрување со интелигенцијата на граѓаните. Непродуктивните трошници мора веднаш да прекинат. Ова е класично лудило и за ова граѓаните ќе им покажат црвен картон на СДСМ на денот на изборите кога и да се одржат.